Подводневниот целосен молк по првиот круг од локалните избори. ВМРО-ДПМН од средата се обидува да и се врати на вообичаената рутина, на понеколку сообщенија и пресконференции дневно. Ресипничката влада на СДС и Зоран Заев само два дена по избори ја задолжи Република Македонија за нови 40 милиони евра. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе поднесе до парламентот на Република Македонија предлог за организирање референдум на кој граѓаните Република Македонија ќе се изјаснат за договорот за пријателство и добрососедство со Република Бугарија. Пратениците од ВМРО-ДПМН до собранието да достават иницијатива за опфаќање со амнестија на лицата вклучени во немилите настани пред и во парламентот на Република Македонија на 27 април 2017 година. Темата за изборниот пораз и за одговорноста на лидерот Никола Груевски се остава на страна. Лидерот на ВМРО-ДПМН изјави дека ја прифаќа одговорноста за исходот од локалните избори. Може ли да се очекува смена на председателската функција на ВМРО-ДПМН? Секој нормален и секој паметен човек, кога е на позиција председател на една сериозна политичка партија, би изјавил така. Дали тој ќе го направи она што вие го зборувате или не, значи па ќе ви кажам уште еднаш, ќе покажат конечните и обсежните анализи после завршувањето на изборите. Се движат низ улиците. Но атмосферата што се креира од средата е дека причината за ваквиот исход од локалните избори не е кај раководството на ВМРО-ДПМН. Лидерот Никола Груевски во повеќе јавни настапи деновиве ја повтори тезата за изборен инженеринг. Таа беше дел од неговиот говор и на денешната прослава на денот на македонската револуционерна борба во Штип. Ако мислеа дека со фабрикувани избори и организиран изборен инженеринг ќе не поразат, ќе не срозат и ќе го поразат духот на македонците, им порачувам дека притиснале на копче кое само не активира, да нашиот организам почне да работи со 120% капацитет. Груевски призна дека ВМРО-ДПМН ја очекува тешка битка, но не за власт, на индивидуалци или лидери, ниту негова лична битка, туку за Македонија. Тие нема да застана тука, ќе има пеколни удари, ќе има и жртви и саможртви, ама ќе издржиме. Ќе издржиме и ќе победиме. Волгот е голем. Затоа да ги збиеме редовите, рамо до рамо, срце до срце, рака за рака. Обединети и единствени, ништо не ни можат. Реформаторите кои бараат промена на раководството на партијата не се согласуваат со овие тврдења на Груевски. Костадин Богданов, кој е син на Стојан Богданов, министер за здравство во владата на Љупчо Георгиевски, вели дека ниеден меѓународен и домашен фактор не ги оценил изборите за нефери и недемократски, освен раководството на ВМРО-ДПМН. Интересно што да кажам, нашата партија поднесе околу нешто помалку 30 тужби до Уставниот суд, имајќи го во предвид бројот на избирачки места на ниво на Република Македонија, кој е околу 3500, значи за помалку од 1% се обжалени, да кажам, избирачките места во кои што наводно имало нерегуларности, што значи дека за повеќе од 99% воопшто партијата институционално ги нема обжалено. Немањето наводно на докази за тие 99% за да се поднесе институционална битка да се води, сметам дека е тврдење без основ, од причина што невозможно е доколку овие избори биле африкански избори, да не можат да се соберат докази, особено во денешно време на технологија и комуникација каква што постои. Најавата на Груевски за враќање кон традиционалниот идентитет на партијата, Богданов го смета за застранување од идеалите на ВМРО-ДПМН и трансформирање на партијата во крајно десничарска, со што повеќе би изгубила, отколку што би добила. Јас лично сметам дека таквото одење во лево, на некој начин, односно граѓанска опција, не и нанесе штета на партијата, туку напротив, мислам дека и донесе во тој предизборен период гласови, односно доколку не беа тие пораки испратени, може би ќе имавме и под 300.000 гласови на овие избори. Но она што повеќе загрижува е пораката дека
нашата партија во иднина уште пожестоко ќе се врати на десничарскиот пат, односно ќе оди кон некој ултрадесничарски пат, може би нешто слично како Златна Зора во Грција или во некои други земји, каде што помали партии, многу помалку сериозни партии имаат таа агенда. Мислам дека на нашата партија во овој момент таква ултрадесничарска политика, која што е најавена за наредниот период, најмалку ја одговара. Анализата на бројките од првиот круг покажува дека кусокот од 121.000 гласови, споредено со минатогодишните избори, е рамномерно распределен во целата држава. Ако за репер се земат 6 изборни единици од парламентарните избори, ВМРО-ДПМНЕ е изгубила од 18 до 23.000 гласови во секоја од нив, со исклучок на шестката, каде кусокот е околу 10.000 гласови, што исто така е пропорционално со оглед дека тој регион е со доминантно албанско население.